Расте бројот на пријатели, поддржувачи и помагатели на СОС Детското село. Уште една општествено одговорна компанија се вклучи во акцијата да им помогне на децата без родители и родителска грижа. Туристичката агенција ЈК Травел од секој уплатен летен аранжман ќе донира средства во СОС Детското село за децата кои се згрижени во оваа организација да имаат поквалитетен живот. Агенцијата и претставници од СОС Детското село денеска и официјално го потпишаа договорот за кампањата „Ти летуваш, ЈК Травел донира“, која ќе трае сѐ до 22 јуни. Почеток на едно ново партнерство со ЈК Травел, агенција која што за прв пат во нашата земја направи кампања од ваков голем карактер, каде што за секое патување кое што нашите граѓани ќе можат да го направат во ЈК Травел, они ќе обезбедуваат финансиски средства за поддршка на сите програми на СОС Детско село. Горда сум денеска што имаме можност да испромовираме оваа кампања и да ги информираме граѓаните дека единствено нешто што треба да направат за избор на нивно летување оваа година, треба да го изберат ЈК Травел, бидејќи тие се тука да ја поддржат работата на СОС Детско село. Ние сме навистина среќни како туристичка агенција што ја започнавме оваа кампања со СОС Детско село и сакаме со истата оваа кампања да ги поттикнеме и останатите компании да помогнат онаму каде што навистина е потребно. Ретко се во денешно време вистински, односно да се покаже вистинска грижа за некого или за нешто. Во овој случај тоа се децата и младите кои што се без родители и среќни сме, уште еднаш ќе кажам, што сме дел од едно вакво случување, една акција која што ќе трае цели 6 месеци. Официјално ја започнавме на 22 декември, денеска ја најавуваме и пред медиумите и пред јавноста и ќе трае до 22 јуни. Во овој период од 6 месеци, секој оној кој што ќе резервира летување во ЈК Травел, ЈК Травел донира во СОС Детско село, односно за потребите кои што ги имаат децата и младите кои што се згрижени токму овде. Покрај оваа кампања, туристичката агенција планира да организира и тимбилдинг заедно со вработените и со децата од СОС Детското село. Ќе засадуваат дрвја и ред други активности, бидејќи според нив секој детски сон заслужува да се оствари. Од СОС Детското село се задоволни од одзивот на граѓаните и на компаниите кои во изминатиот период се вклучија во кампањата да им помогнат на згрижените дечиња. Овој интензитет не е случаен, овој интензитет се случува бидејќи СОС Детско село 20 години работи во Македонија за поддршка на дечињата без родители и родителска грижа, меѓутоа веќе сме влезени во процес на финансиско осамостојување, што значи дека поддршката од компаниите, од нашата држава е навистина потребно и затоа сите овие кампањи се од голем карактер. Сакам да упатам благодарност за отвореноста на нашите компании, за филантропијата и за луѓето кои одлучуваат дека навистина веќе свеста е подигната за колективно добро и за едно заедништво кое што навистина ги прави овие кампањи успешни. Сум навистина горда и благодарна на нашите луѓе во општеството и пред сѐ на одлучувачите во вака успешни компании и ги охрабрувам да продолжат со оваа динамика и да не запираме. Денеска ние како СОС можеби го кршиме мразот за филантропија и за општествена одговорност и го трасираме патот како треба да биде понатаму оваа практика, за да истата понатаму ја користат и други организации и други невладини тела кои што ќе помагаат за општата и колективно добро во нашето општество. СОС Детското село веќе 20 години е посветено на грижа за деца и младинци без родители и родителска грижа. Оттаму и потребата на ЈК Травел да се вклучи за да ги поддржи.